Правата на детето, кои се врвен приоритет на секое современо општество, го опфаќаат и правото секое дете да доби образование. Оно што е многу битно е да се зајакнат капацитетите како на наставниот кадар за препознавање на насилство, така на психолошко-стручните служби за интервенција. Децата што се жртви на насилство најчесто се збунети и не знаат како да се одбранат. What we want is to develop their skills, their social skills and also their ability to defend themselves in the situation. Start thinking about strategies to deal with the bullying. Очигледно е дека и во нашата држава е добро разбран концептот на борбата со врсничкото насилство, како и начините како се води таа борба. Детето чувствува страх, особено од некаков тип на одмазда, да не ми се случи ништо полошо од ова што сега ми се случува.